Борачите од боречкиот клуб „Спартак“ освоија три медали на меѓународниот турнир во Штип, кој што се одржа во организација на боречкиот клуб „Балканец“. На турнирот учествуваа пет клуба од Бугарија, четири од Косово и клубовите „Спартак“, „Балканец“, „Бучим“, „Бучим Шампиони“, „Конче Неготино“, „Вардар“, „Ускана“, „Лирија“, „Шкупи“ и вкупно 200 борачи. Кочанскиот борачки клуб „Спартак“ учествуваше со осум борачи, кои освоија еден сребрен и два бронзени медали. Среброто го освои Славица Митева во категоријата до 64 килограми, родена 2008, 2010, а Стојана Митева во категоријата до 46 килограми и Јован Илиев во категоријата до 44 килограми освоија бронзен медал. Покрај нив на турнирот учествуваа Кристијан Илиев, Едис Билалов, Петар Лазаров и Павел Темелков и Даријан Павлев, кои овој пат не освоија медал.